почитувани представници на медиумите, почитувани граѓани. Владата предводена од СДСМ и премиерот Зоран Заев остануваат целосно посветени на развој и унапредување на инфраструктурата. Потврда за тоа е и донесениот буџет за 2021 година, каде капиталните инвестиции се планирани на ниво од околу 23 милијарди денари или за 20% повисоко во однос на минатата година. Оваа година се реконструираат патишта, улици, се поставуваат канализациски водоводни системи. Се градат социјални станови, се градат и реконструираат училишта и градинки низ целата држава. Во моментот, 840 милиони евра се инвестираат во изградба и реконструкција на 400 километри патишта низ целата држава. Во фаза на изградба се 59 километри автопатишта, над 104 километри експресни патишта и 20 километри локални патишта. За оваа година планирани се нови 25 проекти за изградба и реконструкција на водоводна и канализациона мрежа со вкупна вредност од 12,7 милиони евра. Истовремено, во тек се 30 проекти за изградба и реконструкција на водоводна и канализациона мрежа со вкупна вредност од околу 14 милиони евра. Продолжува инвестирањето во обезбедување домови за најранливите категории граѓани. Активно се градат 574 станови во 7 општини, а оваа година планирана е изградба на уште 5 нови згради со вкупно 202 нови станови. Со одлично темпо се реализира и процесот на гасификација. Во овој момент гасоводот ја поминува Битола и се гради кон Ресен, како и кон Тетово и Гостивар. Почитувани, токму инвестициите во инфраструктурата, во капиталните проекти, се гарант за растарт на македонската економија, но и гарант за по-квалитетен живот на сите граѓани. Како одговор на партија, преко институциите што ги предводиме, остануваме просветени на креирањето и реализирањето на мерки и политики што се во интерес на граѓаните и на државата. Градиме по план, инвестираме во проекти важни за државата. Ви благодарам.